Во рамките на Берлинскиот процес, денеска во резиденцијата на Велика Британија се одржува економскиот дел од самитот на Вест Балкан Сикс земјите. Значи, практично темата на денешниот состанок е регионалната економска соработка помеѓу сите земји во Западен Балкан. Главната порака која што треба да биде испратена од денешниот самит е дека треба повеќе регионално да се соработува пред да се соработува со Европската Унија. Ние како држава сме посветени на таквата соработка, цениме дека таа соработка може да донесе само бенефит на граѓаните на нашите држави. Сите држави во регионот се мали држави, како такви, тие и нивните економии не се одржливи сами за себе и затоа треба повеќе да соработуваат. Нашата држава и нашата влада ќе биде посветена и е веќе посветена на регионалната економска соработка и тоа во делот на инфраструктурата, во делот на енергетиката, но исто така и во делот на подобрување на административните мерки за соработка со економијата во економските дејности. Тоа значи дека ако земете колку камионите и колку робата чека на граници во целиот Западен Балкан, ќе видите дека поголем дел од времето стои по граници него што се движи. Тоа значи дека треба да се надминат административните бариери, тоа треба да се надмине со признавањето на сертификатите помеѓу државите, признавањето на документите од една во друга држава. Тоа представува духот на регионалната соработка, како и до подобрувањето на инфраструктурата во делот пред се на патната и железничката инфраструктура. Тука ние посветено работиме, значи во делот на коридорот 10, тоа е север-југ, работата е во голем дел завршена, а додека во делот на коридорот 8, тоа е значи исток-запад, поврзувањето со Бугарија и со Албанија, тука има уште доста да се направи. Владата е посветена, како што знаете, во завршување на автопатот, односно подобрување на инфраструктурата на автопатот према Бугарија. Веќе се отпочнати значи работата на делницата помеѓу Бељаковце Крива Паланка, исто така и железничките коридори кои што се према Бугарија поделени се на три секции. Првата секција е во изградба, додека втората секција е во фаза на тендерирање, а за третата секција се обезбедуваат дополнителни финансиски средства што цениме дека и во рамките на оваа иницијатива, односно на Берлинската иницијатива, ќе добиеме одредени средства кои што ќе бидат грант, а еден дел од средствата ќе бидат кредити. Грантот е обезбеден за втората секција, тоа беше на минатогодишната конференција, додека оваа година добивме информација дека ќе добиеме дополнителен грант за третата секција од железничката делница, односно од железничкиот коридор према Бугарија, а додека финансиски со кредит ќе биде поддржана од Европската банка за обнова и развој. Новите перспективи кои што се отвараат пред државата со подпишување на договорите за добрососедство со Бугарија и со Грција и текако придонесуваат да Македонија биде третирана како отворена држава, држава која што сака да соработува со регионот, држава која што сака да ги решава проблемите и како таква практично е поддржана во сите нејзини иницијативи. Исто така имаме сериозни регионални соработки, односно напредок во регионалната соработка и во делот на енергетиката, а тоа е пред се, значи, со иницијативата за формирање на заедничка берза на електрична енергија со Бугарија, односно така наречениот каплинг на пазарите на електрична енергија, кои што треба да донесат бенефит на граѓаните на Република Македонија во делот на поевтинувањето на електричната енергија како производ кој што треба да влезе во регионот. Знаеме дека цената на електричната енергија во Република Бугарија е значително пониска него во Република Македонија, зборуваме за производната цена и со правењето на каплинг на овие два пазар, односно спојување на пазарите, и македонските граѓани ќе можат да го почувствуваат тој бенефит. Исто така, посветени сме и на енергетската инфраструктура. Знаете дека е пред изградба далеководот 400 киловолтен помеѓу Македонија и Албанија, како и гасоводот, кој што е еден од номинираните проекти за регионален развој помеѓу Македонија и Грција. Со тоа Македонија ќе добие втор извор на газ, покрај изворот на газ кој што денеска го имаме од Газпром преку Бугарија, практично ќе имаме пристап до други извори на газ, како што се терминалите за природен газ, кој што се во Грција, како и ТАП проектот, кој што досега се до Азербејджан и како извор значи, на газ, ќе имаме можност да добиеме реална либерализација на пазарот. Бидејќи ние денеска во делот на газот имаме либерализација на пазарот, но тоа е навистина само на хартија, затоа што имаме еден единствен извор кој што може да биде извор на газ во државата. Практично, крајно кажано, можеме само да потенцираме дека оваа конференција
ја стимулира регионалната соработка во економијата. Оваа конференција само може да помогне за развојот на економијата во сите наши држави. Економијата како таква може да се развива само доколку извозно ориентирана, а тоа посебно е нагласено за малите држави, каква што е нашата, а впрочем и сите останати држави во регионот.